ние го продолжуваме разговорот, односно ја продолжуваме емисијата со разговор поврзан со една кампања која што навистина предизвика големо интересирање кај нашите сограѓани. Станува збор за шанса за живот, е мотото на кампањата да се донира на детската клиника која започна овој месец. Станува збор за донации на одделот за интензивна нега. Утрово заедно со нас е доктор Радица Муратовска-Делинитова од детската ни со кампањата Шанса за живот. Станува збор нели за кампања која што собира средства за одделот интензивна нега. Морам на почетокот на разговор да ве прашам во каква состојба е одделот за интензивна нега за да е потребна една ваква донаторска кампања. Значи, видите вака, одделот за интензивна располага со соодветна опрема, апаратура. Меѓутоа, поради зголемениот број на пациенти кои го имаме во последниве две години, како и потребата од постојано одржување и сервисирање на тековната апаратура и усовременување до некаде на апаратурата, потребна беше една ваква донаторска кампања, која што ќе обезбеди, значи, пружање на соодветна, адекватна здравствена помош на дечињата кои што имаат потреба од оваа здравствена заштита на нашиот оддел. Станува збор за инкубатори. Колку ви се тие потребни? Имаше ли воопшто инкубатори? Так, значи да. Одделот за интензивна нега и терапија располага сега негдека со 10-12 инкубатори. Значи, инкубаторите не се оно што е единствено потребна апаратура на одделот за интензивно лекување. Тука се потребни различни перфузори, пумпи, кои што овозможуваат давање на соодветна терапија, односно давање на адекватен начин на терапијата кај дечињата. Дел од инкубаторите има потреба од сервисирање, тоа се редовни годишни сервиси. И всушност тука е најголемата потреба од финансиска поддршка и помош. Редовното сервисирање, кој што навистина вара огромни средства, како и секако набавување на нови посовремени типови на инкубатори, беби терми, перфузори, пумпи, бидејќи, верувајте ми, на годишно ниво се менува техниката и ние сакаме да го следиме чекорот на врвната техника. Така. Верувам дека сакате да работите, бидејќи тоа практично возможува и подобро здравје на сите оние бебиња и спасување на многу животи. Так. Од каде идејата, од каде произлезе, дали од оделот за интензивна нега или пак компанија беше таа која што предложи вакво? Значи, во последниве години во нашето соседство исто имаше вакви кампањи. Една од последните кампањи беше во Србија, битка за бебе, која траеше околу 3 години. На тој начин се собраа огромни средства за сите одели за интензивна нега и терапија низ цела Србија. Потикнати од оваа кампања, долго време размислувавме што да направиме и на за нашата земја. Имавме среќа што компанијата Окта дојде на нашата клиника и беше иницијатор за започнување, иницијатор и поддршка не даде во започнувањето на оваа кампања. Така да Окта ја започна оваа обштествено одговорна, да речам, кампања, која што пред се, значи, донираше одредени средства на нашата клиника. И понатака со секој продадени горива на бензинските пумпи на Окта, дел од средствата ќе се издвојуваат за усовременување на нашата клиника, како и со продажбата на алките Шанса за живот, кои што го носат и логото на нашата кампања. Така, како ќе се реализира кампањата? Еве неколку сегменти веќе нафрливте, но да чуеме во колка во време траење сето тоа ќе биде. Значи, започна овој месец, би требало да трае негдека до крајот на ноември оваа година. Се надеваме дека ќе продолжи и понатаму. Она што е на почетокот е продажбата на алките, кои што се продаваат на неколку локации во градот. Знам дека беа на сајмот за книга, делот имаше и на економскиот факултет. Меѓутоа, ќе бидат и на продажните места, односно бензинските пумпи на Окта, чинат 100 денари. И всушност тоа е една симболична донација за оделот за интензивна нега. Имаме наша фан Facebook страна во која што се вклучуваат многу познати личности. Јана Бурчевска веќе, имаме Виктор Апостоловски кои секаде ги носат нашите алки.
прекува фан страница, ке го запознаваме јавноста до каде сме, што е набавено, како оди опремувањето и кој све се вклучува во оваа кампања. А како да се вклучат сите оние кои што се заинтересирани? Значи имаме постер на која што ја има нашата жиросметка, секој кој што сака може да донира независно сумата на пари или па преку купувањето на овие алки. Тоа значи дека и обичниот граѓанин, не само фирмите, можат да бидат дел од оваа кампања. Идејата беше да стигнеме ние баш до обичниот граѓанин, оној кој што секој дневно ја има потребата од нашите услуги. Дали тоа имаме доста родители чии дечиња поминале низ нашата интензивна, кои што сакаат да се вклучат исто така во оваа кампања, дел од нив се познати личности, дел се обични граѓани. Така да идејата е да стигнеме до секој сегмент на нашето општество, до секој човек и секој граѓанин. Според вас, доктор Муратовска, дали ваквите кампањи носат резултат? Верувам дека сте оптимистно, да. Реално. Да. Видете вака, значи, дел е финансиското добивка, да речемо, од овие кампањи, а второ вршиме промоција на нашиот оддел и на работата која што ја вршиме и начинот на кој што навистина им помагаме на најранливата група на пациенти, а тоа се децата, односно новородените. Така да јас сум оптимиста дека оваа кампања ќе има добар одговор. До ноември рековте дека ќе трае, толку е и договорот со ОКТА, меѓутоа реално за сите овие месеци ќе може ли да се направи позитивен ефект да се добие од кампањата или ќе треба продолжување? Веројатно дека ќе треба продолжување, значи ние се надеваме дека многу од работата ќе ја завршиме до ноември, меѓутоа повторно ќе напоменам, тоа се тековни трошоци, значи трошоци се за сервисирање на опрема, усовременување на опремата, така да не може да бидете никогаш да ви се доволни средствата на овие оддели за интензивно лекување. Секогаш имаме потреба од дополнителни средства и се надевам дека оваа кампања, дали под капата на УКТА или некоја друга компанија или чисто ќе продолжи од наша страна. Предпоставувам дека еден работен ден на оддело за интензивна нега е навистина со голема динамика и е тежок. Да. Според вас? Да, значи работата е многу тешка на оделот, бидејќи секој ден ние стоиме на ивицата помеѓу животот и смртта. Меѓутоа, секое спасување на еден живот, на едно новородено, можност да го усреќите семејството, значи тоа дете да може да замине од нашиот оддел во домашниот амбиент и домашната средина меѓу своите родители, е непроценливо богатство. Така да колку што носи тежина, толку носи и, како да кажам, радост во нашите срца. Кога ќе успееме. Спомнување и задоволство, да. Така, така. Верувам дека е така, навистина имате благородна работа, па не случајно и ве прашав како изгледа денот на интензивна нега на детската клиника, бидејќи лекарите даваат се од себе, ние граѓаните исто така треба да дадеме нешто од себе. Ајде да чуеме пораката за овој разговор до нашите гледачи. Па ништо, јас само би кажала, секој граѓанин кој што има желба да помогне, дали преку купувањето на алките или донација на било какви средства на нашата жиросметка, би помогнал во пружењето на шанса на едно дете, на едно бебе да има убав и квалитетен живот. Јас ќе ви се заблагодарам за гостувањето денеска, а Ѓоко ми дава ишарет од таму. Ѓоко, нешто подготвуваш? Да, еве еден скромен букет за нашата гостинка. Бидејќи јас со домакин кај вас, еве повелете за вашата учест. Благодарам многу. Благодарам. За трудот и за лекувањето на сите наши дечиња на детската клиника. Благодарам, преобав. Ви благодарам уште еднаш за учеството. Еве продолжуваме со музика.